Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Во денешната епизода ви го представуваме едно од најубавите демирхисарски села, селото Слепче. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. На 2 километри оддалеченост од градот Демирхисар, на источните падини на Илинска планина, се наоѓа селото Слепче. Се наоѓа на надморска височина од 680 метри, обкружено со дабова шума, со пријатна планинска клима и чист планински воздух. Според легендата, името селото Слепче го добило по Самуиловата ослепена војска, која враќајќи се од Беласичката битка во 1014 година поминала тука и дел од ослепените војници останале во Слепченскиот манастир. Во Слепче има многу убави нови куќи, со уредени дворови вклопени во склад со природата. Луѓето ги обновуваат своите стари куќи, им даваат нов, модерен изглед. Исто така има и зачувани стари традиционални куќи, градени пред повеќе од 100 години. Меѓу позначајните стопански гранки е производството на тутун, една од најтешките земјоделски култури. Застапено и пчеларството, бидејќи во Слепче има извонредни услови за производство на здрав, природен органски мед. Од друга страна, планината изобилува со богата флора и фауна, каде печурките, вргањот, лисичарката, внимателно одбрани и подготвени, се само едни од многуте благодети од планината. Вредно е да се одбележи дека во 2013 година со странска инвестиција е отворен погонот за балетанска и спортска опрема Гришко, чиј погон денес е со капацитет од 60 вработени. Завиткан во столетна дабова шума, на падините на Илинска планина, 3 километри западно над селото Слепче, се наоѓа манастирот Свети Јован Претеча, еден од најголемите и добро сочувани манастирски комплекси во Македонија. Манастирот е еден од најпосетуваните православни храмови во регионот на Пелагонија. Според некои извори се спомнува дека манастирот е изграден во далечната 1010 година. Уште од 6 век представува значаен книжевен центар, следбеник на делото на Свети Климент Охридски. Од 10 век наваму прераснува во препишувачки центар, главен скрипториски центар на Охридската архиепископија. Во Слепченската школа се создадени врвни уметнички дела од сликарството, резбата и книжевноста, кои се од непроценлива важност за македонската и словенската наука. Монахињите грижливо го чуваат и одржуваат манастирот.
Во склоп на самиот манастир од страна на монахињите се произведува здрав природен мед, сирење, органски зеленчук. Најголема посетеност на манастирот Свети Јован Претеча е за време на празникот Иванден на 7 јули. Во 2014 година прославено е 1000 години од постоењето на селото Слепче и 1000 години од постоењето на Слепченскиот манастир. Во склоп на туристичката понуда на Слепче, многу значајно место завзема прекрасниот етно-ресторан Горна куќа, на надморска височина од 980 метри, со преубав амбиент, со многу етно елементи во својот инвентар и со поглед кон манастирот Свети Јован Претеча. Тука можете да ги вкусите традиционалните јадења кои се типични за Слепче, како зелник, питулици, селски леп, месо печено во фурна. Преубава фурна, во која јадењата се приготвуваат на дрва на стар селски традиционален начин. Некогаш селото броело и до 1200 жители, но денес Слепче има околу 250 куќи со близу 700 постојани жители. Многу фамилии го имаат напуштено своето родно огниште и заминале да живеат и печелат во прекуокеанските земји. Меѓутоа редовно се враќаат во родното Слепче и ги одржуваат своите куќи и имоти. Главна селска црква е црквата Свети Никола. Изградена е во 1867 година врз темелите на постара средновековна црква. Иконите и фреско живописот потекнуваат исто од втората половина на 19 век. Главна слава на селото е Мала Богородица, која се празнува на 21 септември. Во следниот прилог ви прикажуваме стари слики од Слепчани низ времето. Преубавото печалбарско село Слепче, обкружено со недопрена природа, чистиот и свеж планински воздух, надалеку прочиениот етно-ресторан Горна куќа, а пред се милениумскиот православен храм, манастирот Свети Јован Претеча, се навистина прекрасна можност за посета, можност за одмор, за прошетка и уживање во природата на овој преубав недопрен дел од Македонија. Довидување до следното видео, а дотогаш уживајте во нашите претходни видеа.